Актуелниот модел на студентско организирање е нетранспарентен и работи спротивно на интересите на студентите, сметаат некои младински организации. Задолжителната членарина и немањето контрола во финансирањето, како и неучеството во заштитата на студентските права, се едни од водечките проблеми. Прво да го направиме транспарентно студентското представничко организирање, односно студентскиот парламент, да имаме систем како се избираат делегатите и на матичните парламенти и делегатите во универзитетскиот сенат, да имаме прописи како уствари се финансира студентското организирање и како тие и начинот на кој што тие треба и до каде треба да доставуваат финансиски извештаи на крај на академска година, како би имале и транспарентно финансирање на студентското представување. Според младинските организации, во суштината на нефункционалноста кај студентските парламенти е и нивното ексклузивно право само тие да ги застапуваат студентите во рамките на универзитетите. Ова значи дека проблемот лежи и во Законот за високо образование. Во Законот за високо образование неминовен дел е и студентското организирање. Она кое што ние сакаме да го предложиме и да го овозможиме со овие јавни консултации е да конечно да се свати дека студентите се рамноправен дел на академската заедница. Значи, универзитетите меѓу другото постојат заради студентите, а не обратно. Студентите во изминатите години успеа да го покажат своето општествено значење, да го дигнат гласот за сите работи кои што не чинеа во ова општество. Од друга страна, покрај Младинскиот образовен форум, свој модел на студентско организирање, предложи и студентскиот пленум, според кој досега студентските парламенти буквално ја злоупотребувале својата позиција. Во еден финансиски извештај на студентскиот парламент во 2014-2015 се покажа дека парите од студентите што ги оплакиат при упис на семестар од X 750 денари, се извинувам, ги трошеле на забави, алкохол и хотели, наместо за правата на студентите. Студентскиот парламент да биде тело во рамките на универзитетот, а да не фигурира како невладина организација. На тој начин ќе има вистински представници што ќе бидат бирани од редот на студентите, на факултетите и на универзитетот. Токму затоа денеска на УГД се организираше јавна консултација, чија цел беше да се изгради заеднички став за моделот на студентско организирање. Вакви јавни консултации ќе продолжат и на државните универзитети во Скопје, Битола и Тетово.